Се подобрува патната инфраструктура, се поправаат уличките, се инвестира во училиштата, спортските игралишта, се прави фекална канализација. Ова се само дел од проектите кои се реализираат периодов во 17-те села на општина Јагуновце. Тоа е пред се да се олесни и подобри животот на луѓето од руралните средини, потенцира градоначалникот Тони Коцевски. Целосно е завршено повеќенаменското спортско игралиште во населено место Ратае и тоа очекуваме наскоро да го пуштиме во употреба. Исто така, работиме на патната инфраструктура, асфалтиравме нов пат во населено место Жилше со средства од општина Јагуновци и од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој. Инвестираме во повеќе улички во повеќе населени места. Очекуваме дека Министерството за транспорт и врски наскоро ќе го распише и тендерот за изградба на нова фекална канализација за населено место Јагуновце, бидејќи средствата се обезбедени од Европска банка за обнова и развој и остануваше да постапиме по забелешките од консултантот. Ние тоа го направивме и очекуваме во зависност од средствата што ги имаат во Министерството за транспорт и врски и таа активност наскоро да почне. Од проектот од Светска банка, мислам дека тендерот веќе е распишан за патот во Ратае, значи за пристапниот пат до Ратае. Во наредниот период за 2015 година исто така имаме предвидено изградба на нови урбанистички планови скоро за сите населени места, бидејќи имаше измена во законот и можно е и со општи акти да се овозможи на граѓаните да градат, како за индивидуални објекти, така и за стопански објекти. За 2015 година предвидено е изградба на ново спортско игралиште кое ќе функционира во рамките на Централното основно училиште Александар Здравковски.